Првиот проект е вработување на 100-те најдобри студенти на додипломски студии. Значи, автоматско, законско, директно вработување на 100-те најдобри студенти на додипломски студии. Со оваа мерка, најдобрите 100, веднаш по комплетирање на своето образование, ќе добијат работа и сигурна егзистенција. Ова е најсилен поттик за оние кои се трудат и инвестираат во своето образование. Со оваа мерка се предвидува најдобрите студенти на додипломски студии од секоја учебна година, кои дипломирале на државните универзитети во Македонија, да бидат вработени во јавната администрација, во акционерските друштва каде државата има доминантна сопственост, или пак некоја соодветна на образованието јавна установа. Ќе се подготви посебна методологија за рангирање, кое ќе се врши согласно просечната оценка во текот на студирањето, и тоа ќе има вкупно околу 70% удел во конечното рангирање на студентот. Поседување на меѓународен сертификат за познавање на еден од трите најчесто користени јазици на Европската Унија, англиски, француски и германски, преку поседување на меѓународно признат сертификат издаден од официјален европски тестатор, при што поседувањето на ваков сертификат ќе има удел од вкупно 20% во рангирањето на студентот. Како трет критериум ќе биде брзината на завршување на додипломските студии. Во предвид ќе бидат земени најдобрите студенти од петте најдобро рангирани државни универзитети. Колку е повисоко рангиран универзитетот, толку повеќе работни места се гарантираат за студентите кои дипломирале на истиот. Па така, секоја година од прво рангираниот универзитет ќе се вработуваат 30-те најдобри студенти, второ рангираниот 25-те најдобри студенти, трето рангираниот државен универзитет 20 најдобри студенти, четврто рангираниот државен студент 15 најдобри студенти и пето рангираниот државен универзитет 10 најдобри студенти. Во критериумите, покрај останатото, ќе биде и елементот на тоа колку испити студентот има положено кај професор кој што има повеќе од два труда објавени во меѓународни списанија со импакт фактор. За оваа цел ќе се пристапи кон измени и дополнувања на Законот за административните службеници, како и други посебни закони, и донесување на подзаконските акти во кои ќе се предвидат критериумите за определување на најдобрите студенти. Ова ќе се реализира во заедничка соработка на Министерството за финансии, Министерството за информатичко општество и администрација и Министерството за образование и наука и ќе започне да се применува од август 2017 година. И ќе биде еднаш годишно вршење на селекција. Оваа мега мерка ќе биде сериозен стимул за најдобрите, за најстручните и најспособните студенти кои решиле да се посветат на своето образование. Затоа што тоа е најдобриот клуч за успехот во животот на секој поединец и негов најголем капитал. Овие луѓе ќе имаат сигурна и гарантирана егзистенција и ќе може да ја градат својата иднина во Република Македонија.